Познати бизнесмени од регионот посочуваат на организирана незаконска лоби шема со милионски штети на фирми. Споменуваат судии, нотари, извршители и адвокати од Штипското апелативно подрачје. Во Занив, големата незаконска и лоби шема, тие на врвот го ставаат Стојан Черибарев, поранешен судија и председател на апелациониот суд во Штип, судија на Врховниот суд, но и други судии, нотари, извршители и адвокати. Располагаме со несоборливи докази дека токму врз основа на неговото незаконито лобирање и трговија со моќ од страна на подлелни основни и апелациони судии се донесувани незаконски судски одлуки со кои подлелни фирми, предпријатија и поединци се оштетени сите заедно во висина од неколку милиони евра. Во тој контекст истакнуваме неколку барања. Прво, од Републичкиот судски совет бараме да ја прошири постапката за утврдување на одговорност заради нестручно и несовесно вршење на судската функција и кон други судии кои биле соизвршители во овој грабеж на пари со незаконски судски одлуки. Второто барање кон Републичкиот судски совет е да формира комисија која ќе ги испита сите случаи поединечно заради утврдување на незаконитостите и незаконите постапување на судиите и во истите да возможи фер и правишно судење преку повторување на постапките со оглед дека пресудите се денесувани од судии за кои самиот судски совет утврдил дека судиите постапувале нестручно и несовесно и кои флагрантно ја злоупотребиле судската функција. Државниот јавен обвинител да определи надлежен обвинител од Републичкото јавно обвинителство, чија основна задача е да утврди во кој степен и каква е кривичната одговорност на секој од учесниците во овој институционален грабеж. Давам иницијатива и ќе бараме средба со председателот на владата на Република Северна Македонија Зоран Заев, со вице-премиерот заложен за борба против корупцијата Любчо Николовски и министерот за правда Бојан Маричик, со цел да посочиме колку и во кој степен криминалното и корупцијното судство го кочат и негативно влијаат врз економскиот останок и развој на државата. Според бизнисмените кои на овој начин најавуваат вклучување во граѓанската иницијатива Стоп за криминалот во судството, разрешувањето на поедини судии не е никаква сатисфакција и правда, ако зад нив не казнети останат нивните големи криминали и нанесување неправда. Во врска со оваа иницијатива, Телевизија Стар денес се обиде да стапи во контакт со Рибарев, но тој не одговори ниту на телефонските повици, ниту пак на испратената СМС одржина. Господине Рибарев, ве бараме во врска со обвинувањата од група бизнисмени поврзани со лоби шема во судството, во кој контекст го споменуваат и вашето име. Каков епилог ќе има иницијативата на овие безрезервно успешни бизнисмени е неизвестно, но таа е прва зад која тие стојат организирано. Апелацискиот и основниот суд во Штип со нивните, како што велат тие со знанија и обвинувања, ваков директен и силен удар не добиле никогаш. Дали ова е најава за некаков почеток е неизвестно, но луѓе од типот на денес собраните, а поготово на Лјуботенски и Николов, во вакви случаи хирурски точно знаат што прават.